Во текот на денешниот ден до сега имаме нешто повеќе од пет пожари на отворен простор. Ниту еден од нив нема капацитет да предизвика поголемо загрозување. Очекувам истите набрзо да бидат изгаснати од македонските пожарникари. Во текот на вчерашниот ден имавме нешто повеќе од 25 пожари на отворен простор кои што беа изгаснати. Најкомплексен беше пожарот на територијата на општина Македонски Брод во близина на Самоков, кој што навлезе и на тешко пристапен терен, каде што во гаснењето учествуваа локалните пожарникари од Македонски Брод, но и три пинцгаори со посади на Дирекцијата за заштита и спасување. Сепак, конечниот удар на овој пожар го зададе дождот кој што заврна на ова подрачје во текот на доцните попладневни часови вчера. Исто така, вчера имавме тежок пожар на територијата на општина Новаци, изгоре поголема површина на рамничарски предел, но благодарение на реакцијата на пожарникарите, на локалната самоуправа, земјоделците кои што помагаа со механизација, овој пожар беше стопиран и изгаснат. Голема благодарност до сите македонски пожарникари кои што со брза и одлучна акција ги гасат пожарите во прва фаза и ретко кога дозволуваат тие да се прошират во тешки пожари. Голема благодарност и до македонските граѓани кои што се исклучително внимателни. Многу ретко некој од нив ненамерно предизвикува пожар, но за жал имам и докази за неколку намерно предизвикани пожари. Апелирам до сите граѓани и понатаму да бидат совесни и внимателни со нивното поведение, ненамерно да не предизвикат пожар. Доколку забележат сомнително однесување, истото веднаш да го пријават на бројот 112 или во најблиската полициска станица. Да пријават доколку забележат накосени бандери или лабави жици за кои што постои опасност да се допират помеѓу себе, да ги пријават сите лица кои што се движат со туби, канти или шишиња во кои што има течност, налик на бензин, која што мириса на бензин. Состојбата со водата во Гостивар е значително подобрена. Последните наоди се значително подобри во однос на претходните, но потребно е време за истата да биде прогласена за чиста за пиење. Агенцијата за храна и ветеринарство ќе го направи тоа тогаш кога водата ќе биде и хемиски и бактериолошки исправна за пиење.